Изминатиот период група од 16 дечиња, 13 родители и волонтери од Црвен крст Кочани престојуваа на зимување во хотел Попова шапка, со што ја искористија мерката за бесплатно зимување, што секоја година ја спроведува Министерството за труд и социјална политика, се однесува на деца од социјално ранливи семејства, информираше директорот на Центарот за социјални работи во Кочани Кирил Ковачев. Во соработка со Меѓуопштинскиот центар за социјална работа Кочани, во соработка и со Црвениот крст, со волонтери се организираше бесплатно зимување за деца кои што се корисници на, деца кои што се во социјален ризик и деца кои што се корисници на правото за посебен додаток. Па во третата смена оваа година во хотелот Попова шапка се упатија во периодот од 12 до 17, 16 дечиња заедно со нивната придружба, со родители, плюс 13 родители, еден волонтер, значи вкупно 29 луѓе присуствуваа на зимување во хотел Попова шапка оваа година. Оваа активност е многу значајна за децата со цел да се поттикне нивната социјализација, да се поттикне инклузивноста во општеството и преку една оваква активност се зголемува другарството, што позитивно влијае врз целокупниот нивен развој. Оваа активност ќе продолжи во летниот период кога се организира летување, за што многу благовремено ќе бидат известени сите корисници на овие бесплатни услуги. Од Министерството за труд и социјална политика информира дека оваа активност ќе биде реализирана и во летниот период, за што дечињата од социјално ранливите семејства и оние кои добиваат детски додаток ќе може да ја искористат мерката бесплатно летување, преку која се остварува дружење и контакти со дечиња од останатите општини.